Glas od Makedonija. Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Вечерашнава наша емисија, почитувани слушатели, со која се јавуваме директно преко етерот, вам ќе ви презентира мој коментар на неделата, како и секоја недела, од рубриката пак профил «Ликот на нашиот сонародник Митко Роштанковски од село Цапари». Исто така, место вести од Македонија, бидејќи фокусот е свртен кон Украина од со сите медиуми, ние вечерва ќе дадеме интервју со познатиот македонски адвокат Тони Менкиновски, кој е во одбрана на македонската партија ОМО и Линден Пирин во Страсбург, а сето ова ќе биде разубавено со македонската народна песна Јоро. Инаку вторник е празникот 40 маченици, па нека ни е напомош, а на самиот почеток пак да ве запознам со следното. Секој ден посакува да живе во свој топол дом. Сонја Димеска, продавач на неподвижен имот, како куќа, бизнис, фарми и е покрај вас. Завртете го телефонот на 416-900-5802 и побарајте Сонја Димеска, која најдобро ќе ви го реши вашиот проблем во врска со продавање или купување на неподвижен имот. Телефонот е 416-900-5802. Македонската православна црква Свети Климент Охридски ве поканува на заеднички богослужби што следат во наредниве великденски пости од 10 часот утрото, но исто така како културен центар на располагање ви стојат трите сали на Свети Климент Охридски за било какви настани, крштевки, свадби и слично. Телефонот е 416-421-7451. Исто така ви управата на црквата Свети Климент Охридски со председателот владе Димитриевски ви сообщува дека на 3 април ова година во 1 час од попладне ќе се одржи членско собрание на Македонската православна црква Свети Климент Охридски. Се замолуваат сите оние што сакат да присуствуваат да си ја платат членарината до 2021 година. Ќе имат можност членарината да се плати и наврата пред самиот почеток на состанокот. А сега, како што реков на самиот почеток, да одиме со профилот, односно ликот на нашиот познат сонародник и бизнисмен од село Цапари, Митко Роштанковски. На околу 15 километри северозападно од градот Битола под врвот Пелистер, распослано е планинското село Цапари. Името го добила по зборот Цап, што значи јарец, односно оние кои одгледувале јарце. Во ова село, кое е богато со шума и пасишта, како и обработлива површина, жителите на Цапари се занимавале со земјоделие, овчарство и сточарство. Селото Цапари го красат три цркви: Свети Ѓорги, Свети Спас и Свети Атанас, како и манастирот Света Петка. За потребите на мештаните во селото има амбуланта, пошта, продавници, текстилниот фабрички погон, како и ресторанти за релаксација, но тука е застапено и 8-годишното училиште. Цапар е познато со илинденското востание, каде од самото село загинале 96 востаници. Инаку и ова село е познато како Печалбрско, зашто голем број се иселија во Канада, Соединетите Американски држави и Австралија, а исто така и во некои држави во Европа. Thank you.
село тече. За мерак песна по полето ече. От всекаде на свето са парци си да родно место да си ви. Детската младост, на кобе от тръски макола ти чекова. От всекаде на свето, са парци си да, родно место да си вида. Да се седа на детската младост, на кобе от тръски чекола. Кай манастирот по зелени гори, хоро се игра и песна се ори. Парци горки со дигнати глави, цело село света петка ја слави. За парци горки со дигнати глави, цело село света петка ја слави. От всекаде на свето си да, родно место да си вида. Да се сета на детската младост, на кобе от тръски макола ти чекова. От всекаде на свето са парци си да, родно место си вида. Да се седа на детската младост, на кобе от тръски макола ти чекова. Цапари наш убав роде град, от Белистер вистински си рад. Додека год се за цапари песни пее, со векови цапари ќе живе. Додека год се за цапари песни пее, цапари ќе живе. От всекаде на свето са парци си да, родно место да си вида. Да се сета на детската младост, на кобе от тръски макола ти чекова. Сида, родно место да си вида. Да се света на детската младост, на кобе от тръски макола ти чекова.
Во фамилијата Руштанковски, кај Методија и Дана Руштанковски од село Цапари, покрај двете кирки Виолета и Лиља се роди и синот Митко во 1962 година. Уште како мало 11 годишно дете со родителите се иселуват во Гери, Индијана, за да повторно се вратат во 1977 година во своето родно место. Но по две години, поточно во 1979 година, имигрират тогаш во Канада. Митко Руштанковски завршува средно образование, а потоа со неговиот зед за сестра Митко Веловски работат во нивната фирма Градежништво или Констракцион, за да подоцна пак Руштанковски си отвора самостојна фирма за Констракцион. Среќата на Митко Руштанковски му се насмеа кога во 1988 година стапува во брак со Виолета Суклевска, ќерка на Дорче и Дана Суклевски од село Болно, со која ги добиваат двајцата синови Кристијан и Метју. Остани, кажи, кажи.